Оризот не е само храна, не е само обично зрно, туку и мотив за инспиративна технологија која создава нова уметност на нашите простори, чиј истражувач и творец ја нарекува Луна. Луна е, впрочем, и псевдонимот на уметникот Снежана Лазарова од Велес, која веќе подолг временски период го наметнува својот уникатен творечки стил, создава дела од ориз и синап, бело-црна или црно-бела комбинација, во кој неретко се препознаваат и символите на виница. Не само во Македонија, туку е и пошироко во овие простори и во светот. Сега за во светот чинам дека 97-8% сум сигурна дека ни во светот не се применува оваа техника. Значи дека познато ми е што се применува со семиња, работење со разни видови на семиња или комбинација на други материјали заедно со него. Еве тука јас се представувам, ја создадов оваа техника со долгогодишно истражување и усовршување, ќе повторам, на технологијата, врз чија благодет се создава техниката Луна и се изведува со помош на семиња на белиот кочански, винички ориз. Своето творештво денес го представи во Виница на покана на градоначалникот Емил Дончев, со што ја заокружи својата пета самостојна изложба. Две се реализирани во мојот роден крај, во градот на Рацин, во Велес. Една имам реализирано во Валандово, една во Кочани и ова е петтата самостојна изложба. Во меѓувреме имам настапувано или земано учество на повеќе колонии, меѓународни случувања. Изложбата во просториите на Галеријата Венеција ќе биде отворена до 17 мај.